Резултатите од екстерното тестирање што се одржаа на 22 и 24 јануари пристигнаа во Средното општинско училиште Љупчо Сантов во Кочани со просек 4,077, што е за 0,1 разлика во споредба со реалниот успех на учениците од ова средно училиште. Одличен успех и оценка петка имаат добиено 208 средношколци по двата предмети. Со четворка оценети се 64, со тројка 84, со двојка оценети се 36 ученици, а со единица само седум ученици, што е за пофалба за средношколците матуранти. Беше направена анализа на оценките и според анализите, оценката, средната оценка на екстерното тестирање во Средното општинско училиште Љупчо Сантов е 4,077, што е отстапување за само 0,107 од реалните оцени внесени во одделенските книги, односно во дневниците. Така што имаме оценка која што е благо ја надминува просечната оценка на екстерното тестирање на ниво на Република Македонија, а во Средното општинско училиште Љупчо Сантов кажав дека реалната средна оценка е 3,97, што е за само 0,107, со отстапување од 0,107 од екстерното тестирање, на задоволство и на учениците и на професорите, уште еден доказ дека нема баук околу екстерното тестирање, ако подготовките се направат навремено, во овој циклус на екстерното тестирање, прашањата беа транспарентно понудени на учениците, тие имаа можност повеќе да се ги подготват, да се подготват за екстерното тестирање, се помина во најдобар ред и ние се надеваме дека и за учениците од прва, втора и трета година, следниот циклус, ќе бидат уште подобри резултатите, за еднаш за секогаш да се тргне фамата околу екстерното тестирање како инструмент со кој што се врши пресија на учениците, односно на наставниот кадар. Во Средното општинско училиште Љупчо Сантов, вкупно 200 ученици полагаа екстерно тестирање по два предмети, а успехот во ово училиште е над просекот на државно ниво, кој изнесува 3,37. Со ова се докажува дека учениците матуранти од ова средно училиште се подготвени за полагање на државната матура. И во Средното општинско училиште Гошо Викентиев се полагаше екстерното тестирање. Таму полагаа вкупно 236 матуранти по два предмети.